Овде граѓаните ќе имаат можност да предлагаат своји програми во рамките на формирање на предлог буџетот за 2017 година. Кои ќе бидат нивните предлози, дополнително ќе бидете информирани преку средствата за информирање. На овој начин Општина Струмица докажува и покажува дека е една од најтранспарентните општини во Република Македонија, затоа што веќе 15-ти на години буџетот го носат исклучиво и го предлагаат исклучиво граѓаните. Од први, нели, тоа беше на самите собери на граѓаните кои што се случува по местните и урбаните заедници, а сега на овој начин преку форумот на заедниците. Иноко, благодарности до организаторите на овој форум на заедниците, Центарот за заедници од Штип и заедницата од Струмица, кои што се организатори на овој буџетски форум. А значи, од предходните години, од искуството од предходните години, навистина струмичани ги знаат своите проблеми и навистина ги истакнуваат реалните проблеми кои што ги имаат, кој во својата мала, кој во своето обкружување каде што живеат. Јас се надевам дека и вечерашната сесија ќе помине со овакви нивни предлози, кои што едноставно може би општината не ги детектирала, меѓутоа самите граѓани ги увиделе, ги знаат кои се тие проблеми и ќе ни ја укажат за нивно решавање. Значи, најпрвин ќе биде презентирано извршувањето на буџетот за 2016 година, третиот квартал, а потоа ќе бидат презентирани проекциите за 2017 година. Ќе бидат презентирани сите програми, развојни програми, а граѓаните ќе имаат можност да предлагаат проекти за 8 програми. Тие 8 програми се улица и патишта, локален економски развој, уредување на рурални подрачја, образование, социјална заштита, уредување на градежно земјиште, култура и спорт. Што значи, во тие 8 програми, кои заедно со Обштината решивме дека се најприоритетните и најбитните за функционирањето на Обштината, сметавме дека за тие програми граѓаните може да предложат квалитетни проекти, а веќе на следната сесија ќе ги рангираме тие 8 програми.